Група Милениум презадоволни од тоа како помина летниот период за нив. Тие велат дека биле доста зафатени со ангажмани, најчесто на семејните прослави. За зимскиот период ја најавуваат и промоцијата на нивниот втор албум. Радувај се, мајко, запеј и ти, дочека сино да се ожени. Има лична како цвет, поубава нема на цел свет. Летниот период помина одлично за група Милениум. При интервју за НТВ тие откриваат дека летото го работеле со полна парија, без слободен викенд. Не, воопшто нямаме ниту еден викенд слободен. Така. Продолжуваме. Така, и овој есенски дел, така, да. И септември. Да. Па октомври сме, нели, цел во Австралија. Е, ноември сега така малку ќе намали работата и тогаш ќе одмориме. Од група Милениум велат дека веќе се готови и песните кои ќе се најдат на нивниот втор албум, а промоција најавуваат по враќањето од нивната австралиска турнеја. Па веќе подготвен е материјалот за второто CD, еве, ова беше последна песна на Лешочкиот фестивал. Така. Ама сега немаме време, нели, да го издадеме, па тоа во зимскиот период. Момците од оваа група се појавија и на годинешното издание на познатиот Лешочки фестивал, каде настапија со песната Убаво Македонче, која е во нивниот препознатлив традиционален македонски стил. Радувај се, мајко, запеј и ти, дочека сино да се ожени. Има лична како цвет, поубава